Ankety na Radio Илинден Мелбурн. Кој е најголемиот непријател, а кој е најголемиот пријател на нашата држава? Токму на оваа тема, репортерот на Радио Илинден Мелбурн направи анкета и еве што одговорија македонците. Со години Македонија имала еден куп пријатели и непријатели, кои многу често ја менувале страната зависно од нивните интереси. Во последно време се форсира идејата дека Русија е еден од нашите најголеми пријатели. А кој е наш најголем непријател? Грција? Ги запрашав македонските граѓани кој е најголемиот непријател, а кој најголемиот пријател на Македонија? Тешко прашање, комплициран. По мојето мислење, мислам дека периодов, барам, мислам дека е Грција најголем непријател на Македонија. Пријател. Може да се каже Србија. Најголемиот пријател на Македонија е што мисли за народот, а најголемиот непријател на Македонија е што мисли само за себе. Пријател нема, а непријатели прво. Самите на себе, па сите околу нас. Најголеми пријатели и најголеми непријатели е самиот народ. Тоа е дискутабилно, тек така не можам да кажам. Оу, не знам стварно. Не знам што да ви одговорам. Овие одговори се базирани на моменталната политичка ситуација во државата. Ако истово прашање го поставиме по една година, сигурен сум дека одговорите значително ќе се разликуваат.